Денеска со особена гордост во моје лично име и во име на Министерството за внатрешни работи, повторно имам чест од ова место, базата на полицијскиот центар Ѓорче Петров, да ги поздравам припадниците на единицата за брзо распоредување, не само заради чествување на значајниот датум, денот на формирањето на единицата, туку и заради нивните бројни позитивни достигнувања на кои сме исклучително горди години наназад. Со особен пиетет пред сите вас би сакал да ја истакнам улогата, професионалноста, посветеноста, пожртвуваноста, квалитетот на знаења и вештини на припадниците на единицата за брзо распоредување, чии што одлики и широки оперативни перформанси се поистоветуваат и се на исто рамниште со истородните полициски формации на полициите од Европа и светот. Ова единица во текот на својот раст ги поприми контурите на визијата со која што стартувавме пред неколку години. Заградење на нов, ефикасен, безбедносно-полицки систем, што целосно ќе биде во функција на потребите на сите наши граѓани. На овој ист датум, на истото место, минатата година, увековечивме еден респектабилен јубилеј. 20 години од формирањето на единицата за брзо распоредување, кој сосема природно ни оживеа спомени, не подсети на почетоците и растежот, на успесите, но и на загубите, на предизвиците и достигнувањата кои ги споделивме со нашите гости и пријателите на единицата. Оваа година сме тука да го обележиме нејзиниот 21. роденден. Затоа, овој пат само накусо ќе ве подсетам дека од формирањето, па се до денес, како единица, бевме вклучени во извршување на многобројни сложени и ризични безбедносни задачи, кои само ни помогна да се зацврстиме и да се изградиме како фактор на безбедноста на граѓаните и еден од столбовите за стабилност на државата.